Многу нешта се цврсто врежени во нашите меморија, нешта кои се имуни на времето и заборавот. Такви се великаните и нивните дела за кои минливоста не постои. Тие се врежени во вечното постоење и секогаш се вредни за почит и внимание. Но пред да станат големци и пред да го докажат тоа со своите вонвременски дела, тие најпрвин требало да се родат. Токму затоа, деновите на нивното раѓање се датуми со особено значење. Еден таков датум одбележуваме денес. На 4 февруари, пред 147 години, во Куклуш беше роден апостолот на македонското револуционерно движење, Гоце Делчев, еден од најзначајните личности во нашата историја. Иако неговата биографија опфаќа временски период од само 31 година, колку што трае неговиот кус животен век, за него слободно може да кажеме дека беше најголем меѓу големите. Неговата маркантна фигура како деец, визионер, револуционер и херој за вечни времиња ќе биде позиционирана на самиот врв од македонската историја во делот во кој се спастрени личностите и настаните од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Да не беше тој 4 февруари 1872 година, не ќе беа можни идните значајни настани и датуми од таа наша историја, во кои главен протагонист беше токму тој, Ѓорѓи Никола Делчев. Ете, затоа е исклучително значаен овој денешен ден, во кој повторно го чествуваме ликот и делото на Делчев, човекот кој остави неизбришливи траги во македонската биднина и во македонскиот непокор.